Ми представува голема чест денешниот голем празник, 1 мај, денот на трудот, да го поминам работно со економско-социјалниот совет и да бидем посветен на суштинските политики кои ги унапредуваат севкупните работнички права во нашата земја. Трудот и работата мора да бидат вреднувани, а владите имаат обврска да осигурат услови за унапредување на работничките права. На овој голем ден нагласувам дека почита и признанието за трудот на сите работници ширум Македонија се секојдневна водилка во социјалните политики на владата. Денес, заедно со министерот за финансии Драган Тевдовски, министерката за труд и социјална политика Мила Царовска и потпредседателот на владата за економски прашања, на свечената седница на економско-социјалниот совет ја објавивме најновата мерка со која што дополнително ја засилуваме спиралата на раст на платите за работниците во Република Македонија. Станува збор за мерка со која државата ќе обезбеди директна финансиска поддршка од 30% од растот на бруто платата на работниците во трудоинтензивните дејности. Мерката ќе се однесува за исплата на покачени плати до 18.000 денари, околу 15.000 компании и 50.000 работници од прилика ги исполнуваат условите за користење на оваа мерка. Поддршката ќе биде обезбедена за исплата на повисоки плати за нашите работници кои работат во мали бизниси, кои што се занимаваат со трговија, како што се малопродажни дуќани продавници, гранапи, мали услужни бизниси, како што се занаечиските работилници, фризерски салони и други дејности од областа на здравствената заштита, меѓу кои стоматолошките ординации, ординации на општа медицина и друго. Секако тука си текстилот, кожарската индустрија и така натаму. Целта е една: да растат платите и граѓаните на Македонија да имаат повеќе пари. За да се почувствуваат економските резултати во сечи джеп, потребно е време, труд и заедничка работа. Ја користам приликата од денешната свечена седница на економско-социјалниот совет да упатам повик кон сите општествени чинители на нашата заедничка акција. Фирмите да ги покачат платите на своите работници, да аплицираат за мерките, да знаат дека државата е тука да помогне. Работниците посветени да се вложат максимално во работата и со својата креативност да придонесат во зголемувањето на продуктивноста на компаниите во кои што работат. Работникот треба да е горд затоа што носи напредок, раст и развој. Од него зависи севкупниот раст и развој во Република Македонија. Државните институции навремено и брзо да действуваат за исполнување на своите законски обврски и надлежности, да бидат услужни кон граѓаните, услужни кон компаниите, да ги доближат владините мерки до сите заинтересирани. Од тука ја користам приликата да апелирам до сите компании да аплицираат за оваа мерка, да немат одбивност, да се охрабрат и да ги искористат овие пари предвидени во буџетот. Државата сака да ги искористи сите пари до последниот денар. Контролите кои што ќе одат при аплицирањето ќе се однесуваат само на контролата на исполнетост на условите. Да не ги одвраќа тоа компаниите да аплицираат да ги искористат овие буџетски средства. И трето, сите ние сме овде да им служиме на граѓаните. Служејќи им на компаниите, конечниот резултат ќе го добијат работниците. Спиралата на покачување на платите ќе продолжи да расте, ако имаме стабилни и одржливи компании, подготвени да се справат на меѓународниот пазар, на компетитивноста и конкурентноста, која што е секако стратешка цел на државата. Почитувани, во фокусот на економските политики, што ги спроведуваме, се работниците и работничките права, но и развојот и растот на конкурентноста на компаниите. Веднаш ја покачивме минималната плата на 12.000 денари и отстранивме долгогодишната неправда која што им се нанесуваше на работниците од текстилно-кожарската индустрија. Тоа беше првиот многу важен чекор за отварање на спиралата за пораст на платите. Денес одиме чекор понатаму во поддршката на компаниите и работниците, а секој да има можност за повисока плата. Понатаму, во планот за економски раст, обезбедивме финансиска поддршка за компаниите, кои за нововработените лица ќе исплаќаат повисоки плати над 18.000 денари. Успеавме за краток временски период од 10 месеци трајно да ја решиме екзистенцијата на околу 5.000 стечајни работници и нивните семејства.
Долгогодишната голгота на овие наши граѓани конечно доби позитивна разрешница. Исто така, за прв пат, заедно со Министерството за финансии, одвоивме средства од буџетот на Република Македонија за субвенционирање годишен одмор на работниците со пониски примања. А со Министерството за економија веќе ја спроведуваме таа мерка. Ја користам приликата да ги повикам работниците да аплицираат на огласот кој што се уште е отворен и да ја искористат оваа можност да ги однесат своите деца и семејства на летување или годишен одмор на некој од нашите преубави домашни туристички дестинации. Ваквите можности се придонес кон еднаквоста во општеството. И кога велам да овозможиме еднаков пристап за сите, мислам и на вас, новинарите, денеска овде присутни. И вие кога следите денешната пресконференција, но и на сите останати. Апелирам кон сопствениците на медиумските куки да ги следат политиките на пораст на платите. Затоа што и новинарите се работниците во државата. Почитувани граѓани, почитувани работници, ова е само почеток. Ќе продолжиме со сите расположливи ресурси да работиме за пристојна работа, за работници кои чекорат исправено и со кренати глави кон своите работни места, за квалитетен животен стандард за сите. Македонија е земја која живее, се гради и развива од рацете на своите вредни работници. Уставот е декларира Македонија како социјална држава. Јас како левичар и премиер на сите граѓани ја чувствувам обврската да создадам услови Македонија да профункционира како држава која се грижи еднакво за сите граѓани. Вложуваме многу во економски и социјални мерки да ја направиме Македонија земја на можности за сите своји граѓани. На самиот крај, на сите граѓани и граѓанки на Република Македонија, на сите работници и работнички, го честитам 1 мај, денот на трудот, и ајде заедно да работиме за напредување на работничките права и за подобар живот за сите. Ние признавме дека работодавачите буквално на своји плеки ја понесоа минималната плата. Тоа што го зборуваат самиот почеток не е проблем, тоа ќе се јави. Поради вниманието и посветеноста и знаеме да слушаме, овие средства веќе се обезбедени во програмата за минимална плата, како што кажаат работодавачите, но можеби и ќе се надмине тој буџет ако навистина стварно се охрабрат компаниите да аплицираат. Стоиме флексибилно овде да обезбедиме дури дополнителни средства. Ние веруваме дека спиралата на покачувањето на плати треба да ја следиме, да ја поддржиме, ама при тоа треба и стабилноста на компаниите да ја одржиме, и затоа една ваква мерка која што доаѓа на предлог на работниците, поддржана од работодавачите, владата влетува да ја поддржи. Премиере, кој ќе биде заштитниот механизам дека парите ќе отидат кај работниците? Ќе цитирам една анкета која е правена во склоп на Сдруженијето на граѓани на текстилни и кожарски чевларски работници, излезена е вчера, каде кажуваат дека на прашањето дали се почитува законот за минимална плата, 30,9% одговориле потврдно, а 70,2% одговориле со не. Тоа значи дека не ја добиваат за гарантираната минимална плата, а дел од работниците велат дека биле приморани да ги враќаат парите над минималецот. Дали ќе има заштитен механизам поголеми контроли на терен? Затоа се и ваквите економско-социјални совети, ние таму на ваквите тела разговараме за сите микродетали кои што се дел од нашето секојдневие во функционирањето. Прво, не е точно, минималната плата на вистина се исплаќа, можеби постојат некаде и слушаме, и затоа има и контроли, и ќе има се позасилени контроли, дека дел од плати кои што се исплаќат на работници на некој начин се барат да ги вратат во кеш. Меѓу другото, оваа мерка денеска што воведуваме е ако постои таква работа во Македонија да се отклони. Зошто? Заради тоа што веројатно некој ја прави некаде, заради притисокот на можноста да ги исплати ги платите. Сега нема да има потреба од такви работи, доколку некаде се прават. Јас верувам дека се работи не за проценти, за промили. Но еден човек да не е добро. Значи, платата треба да се исплати. Таа плата е загарантирана и по закон, и по устав на работникот, и треба да ја има. Минималната плата е донесена со законот за минимална плата со искрена намера во пракса да функционира до крај. И сите знаеме дека зборуваме за минимални 12.000 денари. Ова, ефектот кој што го отвори на покачувањето на спиралата на платите, е нешто кое што треба посветено, многу внимателно и здраво да го следиме, за да го поддржиме. Да растат платите во Македонија, ама да не ги уништиме компаниите.
Затоа државата е токму овде и ќе следиме секој можен чекор. Веројатно со текот на месеците кои што доаѓаат пред нас, ги заекнуваме и капацитетите на трудовите инспекторати. Од секој аспект. Граѓанскиот фактор станува се по-јавен, се по-гласен, се по-составен елемент на секојдневните одлуки на Република Македонија, без разлика дали се владини, дали се на социјално-економскиот диалог или слично. Тоа ќе овозможи буквално да нема трајни тајни во државата ако некаде постоеле, од аспект на тоа што и вие го кажавте како прашање. Јас сум убеден дека ако сите сме искрено посветени, верувам дека секој ќе се најде својата перспектива како чинители. Како што реков, работниците да не ги влечат нозете назад кога тргнуваат са бајле на работа, да бидат мотивирани за својата работа. Работодавачите да бидат поддржани и помогнати заради тоа што се свесни дека ако се срекни работниците, ќе имат поголем профит и поголема продуктивност на тоа што го работат. Државата вистински ќе ја заврши својата сервисна улога да го асистира ваквиот диалог, ваквиот процес кој што е отворен пред нас. И јас сум убеден дека само на транспарентен начин ќе можеме да ги унапредиме во суштина сите квалитативи на животот во Македонија. Прашање до премиерот ме интересира што може еден млад човек, да речеме од 20 на години, да направи со 20.000 денари или со 12, се извинувам, ако во предвид имаме дека треба да плати факултет, дека треба да живее така, дека треба да направи семејство и така натаму и така натаму. Фактички што со 12.000 денари? Апсолутно многу малку, млад или било и повозрасен човек во Македонија може многу малку да направи. Но да не заборавиме 9.500 беше минималната плата. Сега 12.000 и продолжуваме понатаму. Целото ова треба да има тенденција да ги покачува севкупните плати во Македонија. Затоа сме денеска радосни што просечната плата е 24.000 денари. Затоа севкупната тенденција да стигнеме до просечна плата до крајот на мандатот, јас верувам и 2019 дека е возможно тоа да го направиме на одржливи, стабилни и трајни основи. Не само заради голи популизми и политики. Да биде просечната плата 30.000 денари или 500 евра, кој што и тогаш од прилика потрошувачката кошничка може да се следи. Тоа е севкупната тенденција. И треба да знаете дека минималната плата постои за да го прави ефектот на пресија, на притисок на севкупните плати. Ама при тоа па да не пукнат фирмите и да престанат со давање на сеопшти плати. Тоа е конечната цел. Јас сум убеден дека платите во Македонија ќе растат. Просекот во регионот, во земјите членки кои што ни се најблиски, во бивша Југославија, Хрватска и Словенија е некаде 900 евра, 1000 евра просечните плати. Ние зборуваме за 500 евра, веќе наредната година. Дај Боже да успееме во ваквите политики. Државата ќе биде среќна ако навистина ја одигра својата улога на асистент на севкупниот овој процес, на зајакнување на работничките права, но меѓу другото преку покачување на платите, а истовремено на зајакнување на конкурентноста и стабилноста на компаниите во Македонија. Само така е одржливо и буквално е вин-вин-вин. Ситуација добро за сите. Јас сум убеден дека зборувајќи за минималната плата, луѓето нема да сваќат добро 12.000. 12.000 денари ја вршат функцијата на покачувањето на севкупните приходи и плати во Македонија.